Во монтажната болница што се наоѓа до инфективната клиника до среда или четврток треба да биде поставен системот за кислородна поддршка, донација од компанијата која што го обезбедува со кислород целиот клинички центар, најави министерот за здравство доктор Венко Филипче. Бидејќи сега е празна болницата, односно можеше да се испразни и да се префрлат пациентите на клиниката, и искористивме можноста за да се инсталира овој систем. Некаде до среда или четврток очекуваме сѐ да биде подготвено. Компанијата која го снабдува со кислород целиот клинички центар изрази иницијатива да го донира системот за кислородна поддршка, заради тоа што постапката за набавка сигурно ќе одземеше одредено време. Тие кажаа дека за 3 до 4 дена системот ќе биде поставен и ќе може да се користи. Системот со боци добро функционира, но овој е многу попрактичен, рече Филипче. Тој додаде дека кислородната поддршка е потребна не само за пациенти со потешка клиничка слика, туку и за оние со полесна, ако има индиции кои што укажуваат на тоа. И тоа што е полесна клиничката слика не значи дека не е потребна кислородна поддршка. Има различни индикации: врзување на крвта со кислород, капацитетот да се пренесе до периферните ткива, и тоа е индикација дека треба или не треба кислородот, потенцира министерот за здравство. Вели дека за сега добро го менаџираат персоналот за да одговори на потребите, но и да може да се одмори.